Традиционално и годинова, по повод 21 септември и верскиот празник Мала Богородица, Чешиново Облешево ќе го прослави празникот на општината и 10-годишнината од своето постоење. По повод празникот во локалната самоуправа планираат богата програма, што започна денеска со спортски натпревари во ракомет и фудбал меѓу екипи на основните училишта од Облешево и Соколарци, како и натпревар во влечење јаже. В сабота пак во утринските часови ќе се одржи моторџиско дефиле, што во 8 часот и 30 минути ќе стартува од Облешево и ќе продолжи преку Спанчево, Соколарци, Врбица, Лепопелци, Злетово, Лесновскиот манастир, Турско Рудари, со крајна цел во селото Пантелеј. Прославата за празникот ќе биде збогатена со културно-уметничка програма во Чешиново, што ќе започне во 15 часот. На неа ќе настапат деца од детската градинка Ѕвездички, потоа хорот при Основното училиште Страшо Пинџеро од Соколарци, како и учесниците од фестивалот Музички бранови. Во рамки на свечената програма за внедела е предвидена свечена седница на Општинскиот совет и прием кај градоначалникот,